На 20 април 2025 година, точно во 18 часот и 31 минута, на булеварот Александар Македонски во Скопје, полицијата со радар регистрира возило со преголема брзина, далеку над дозволената. Станува збор за ова возило позади мене, Мини Купер, со скопски регистарски таблички, управувано од Далибор Стевковски, брат на градоначалникот на Гази Баба, Борче Стевковски. Полицајците, почитувани, го стопирале за да го казнат за пребрзо возење, но тогаш Далибор Стевковски телефонски контактира со некој во Министерството за внатрешни работи. За само една минута, началник од Министерството за внатрешни работи, кој според нашите информации во тој момент дури и не бил во земјата, се јавува на полицајците и им дава наредба братот на градоначалникот да не биде казнет и да биде ослободен. Бидејќи прекршокот веќе бил евидентиран, наредено им е казната да ја запишат на друго лице. Така, казната е издадена на лице со иницијали СЈ под налог број 07929. Функционерите на ДПМНЕ, почитувани, се над народот, над законите и над уставот.